Особено ни е чест да кажеме дека во Струмичка општа болница, односно во Ангио сала при Струмичка општа болница е направена една исклучително комплексна интервенција. Имено се работи за отварање на запушен крвен сад, кој што е веќе запушен повеќе од 15 години, што стручно се нарекува хронична тотална оклузија. Она кој што е специфично е дека отварањето на тој крвен сад беше преку колатерала, тоа е мал крвен сад, од кој што потекнува од здрава артерија и преку неа се помина за да се практично отпуши запушениот крвен сад и потоа да се стентира. Такви интервенции се прават во реномирани кардиолошки центри, односно во реномирани интервентни кардиолошки центри и од само мал број начин на оператори. Ние заедно со доктор Божинович, кој што е CTO оператор, реномиран значи не само во Србија, туку и во Европа, извршивме интервенција кај 59 годишен маж, кој што имаше проблеми веќе подолг временски период, имено над 15 години, со прележен акутен миокарден инфаркт пред 15 години и оклудирана артерија од тогаш. Пациент кој што беше симптоматичен и кој што по завршувањето на интервенцијата, значи се чувствува одлично. Зошто се прават такви интервенции? Се прават како алтернатива на хирургијата, за да може реално кога хирургијата нема строги индикации да се направат такви интервенции, да настапиме ние и да ја извршиме таквата интервенција со доста голем процент на успешност. Добро, Ива, во Струмичката болница постојат услови за една ваква или сложена интервенција? Како? Секако, значи, Струмичката општа болница и тимот, значи, кој што работи во ангиосала е доволно стручно подготвен, значи, располагаме со доволно материјал и со консултативна помош, значи од колеги кои што моментално значи доаѓаат како консултанти од Србија, значи успеваме да реализираме доста комплексни интервенции од типот на CTO, значи хронични тотални оклузии, бифуркационни, кои што се реализираат во сите светски реномирани светски европски центри. Така да не отстапуваме по ништо спрема нив. Така, рековте дека меѓутоа тука секогаш доаѓа доктор од страна, значи ти интервенции не ги правите тука сами. Значи секогаш за такви интервенции е потребен тим. Значи во таква интервенција секогаш се настапува значи со тим од двајца доктори кои што се високо сложни значи тие интервенции, потребно е секогаш да се настапи со тим кој што е доволно искусен за да може да се реализира такви интервенции, бидејќи тие интервенции се сврзани со значи доста големи компликации, така да секогаш се настапува со тим од двајца доктори кои што влегуваат во сала при такви интервенции. Така, добро, ми на зборот ми пише кога ќе бидат самостојни тука струмичките доктори во таа смисла. Така, не станува збор само за тоа, значи кога ќе бидат самостојни, станува збор дека при такви комплексни интервенции секогаш се настапува тимски. Ние сме самостојни, значи ние работиме самостојно веќе година и пол дена, секако под надзор, консултативен надзор, значи на колеги од странство, односно од Србија. Проект реализиран преку владата на Република Македонија. Проект кој што е многу успешен и проект кој што се надевам дека ќе продолжи во иднина. Значи, самостојната работа не е сврзана значи само со самостојно значи влегување во сала, туку понекогаш значи потребна е и втора рака која што ќе помогне, односно тимски се влегува при такви сложени интервенции. Реков би на почетку да е у Струмици стварно урađена една од најкомпликованих интервенција која познаје интервентна кардиологија, практично стентирање, хронично запушени крвни судови јесу највеќи проблем и интервенција која се најтеже раде, треба доста искуства, треба доста упорности, доста разумевања и од стране тима са којим се ради и од стране пациента самог. Ова задња интервенција која смо радили, значи е ретрограйд CTO, речено овако, да кажем, стручно, односно отварање са преко здравокрвног суда, онај кој е запушен, кој нисмо могли да отворимо са предње стране, што се најчешће ради, у тим случајевима, значи, ретрограйд приступ са задње стране е једина могућност да би се крвни суд отворио, реканалисо и у тај крвни суд стављен стент. Значи, пациент кој е урађен пре неколико дана овде у Струмици, заедно са доктором Октајем Максудовим, урадили смо интервенцију која је трајала доста дуго,
zbog velike količine kalcijuma koji se nalazio u hronično zapušenom krvnom sudu. Kao što je doktor Okta rekao, to je krvni sud zapušen 15 godina i praktično uz velike muke, ali i veliki takođe trud i napor, uspeli smo da otvorimo retrogradno krvni sud. Pacijentu postavili stent i razgovarat ćete i sa samim pacijentom. Pacijent se osjeća sasvim dobro, intervencija je protekla bez ikakve komplikacije, nikakvih tegoba nije bilo od strane pacijenta i eto, mogu da kažem da sam zadovoljan što je u Makedoniji, u Strumici, urađena takva jedna komplikovana intervencija koja se retko rade i da kažem u svetu. Takve intervencije izvodi jedna mala skupina ljudi od 50 ljudi u Evropi. Mi smo članovi Evropskog CTO kluba sa područja Balkana, znači dvojica ljudi iz Srbije i praktično iz bivše Jugoslavije, nema nikoga drugog, znači profesor Siniša Stojković i ja iz Niša, i trudimo se da po, da kažem, okolnim zemljama, evo ja u Makedoniji, profesor na neku drugu stranu, da širimo priču o hronično zapušenim krvnim sudovima i o rekanalizaciji istih, kako pacijenti ne bi morali da preživljavaju kardiohiruške intervencije koje su svakako komplikovanije još od ovoga i oporavak od takvih intervencija mnogo duže traje. U vas, znači, je prva ovakva intervencija uopšte u Makedoniji, a što izvidite? Prvi retrograde CTO je urađen ovde prošle nedelje. Ja sam kao konsultant i maja meseca ovde bio u trajanju od 15 dana. Tada smo uradili tri hronično zapušena krvna suda, tri pacijenta rekanalisali tada, ali tada anterogradnim putem, što je bilo malo lakše nego što je ovo. Postoji, znači, neki redosled kako se uči, kako se te procedure rade, ide se od prostih ka složenijima. Ova koja je urađena ovde je jedna od najsloženijih koje postoje, znači, što se tiče hronično zapušenih krvnih sudova. Znači li to da je Kastromiška bolnica ima site uslovi za ne kardiohirurgije, nego na ovoj način? Ja sam ponosan, znači, još od prvog dolaska ovde u Strumicu, maja meseca, na sve ljude koji ovde rade, čitava ekipa ovde, doktor Oktaj, sestre koje su njegovi saradnici, rengen tehničari, stvarno na zavidnom nivou su osposobljeni da mogu da asistiraju u ovakvim procedurama. Za neko vreme, godinu možda dve, potrebno je malo vremena da bi se takvi pacijenti naučili, da tako kažem, da rade. I onda će nakon tog perioda doktor Oktaj sa svojom ekipom moći i sam da izvodi takve zahvate. Ja sam odzvao Mitev Đorđe. Koliko godine si? Imam 59 godine. Na što se žaleš prethodno ti? Imaš li nekoj tegobi? Imam zamor u grajte i postupeno imam kak sad viđa gde i не можах да се издишам и така натам. И дойде тук до лекарта да останат учово това. И наредя да се бушим. И откак ме избушия, се лубо. И сега се усеки много добро. Сега немате гушене? Сега немам гушене, да. Да. Колко време е поминало от операцията? Операцията помина 15 дена. И вие се усещате добре? Ние се усещаме добро. Се движате нормално? Да, се движим сега нормално. Немам никакви болки. А работиш ли? Еми, сега не смеем още. Да. Как помина операцията? Задоволи ли си от лекарите тук? Много, много добро операцията. Задоволен съм. Немах никаква болка при операцията. Много съм задоволен. И на сите препоръчвам тук да се лечат.